Живот уште како дете ми бил феномен. Феномен раѓање, феномен умирање. Тоа ми е некако нејасно. Ја не можам тоа, до ден денеска јас не можам да го разјаснам. Суштината на живот, сѐ ми е некако мистерија, и од таа мистерија уште не можам да се излечам, али сега покушавам тоа да го истражам преку уметноста. Си имам амбиент, јас мој амбиент, мало е тоа амбиентче, кај што мојата креација тука потекнува, во том, тука е озрачено тоа од мене. Тоа е мал еден простор и само тука суштината на мојата креација, тука иди, каква е, таква е, од тука и од тие мали простор, тоа мало просторче е. Ако зборувам за духовната енергија овдека, конкретно, таа е многу специфична, духовната енергија таа е. Таа има слоеви. Таа е слоеви, таа е. Имаме енергија која мозокот работи. Имаме енергија која е контролира таа енергија. Имаме енергија која е поврзана со свемирот. Сите се тие духовни енергии, ама се тие како наслаги тие енергии. Тие, затоа вика имаме човек кој е вечен. Таа што е суштинската енергија, спиритуалната енергија, таа е поврзана со космосот. Таа не исчезнува никогаш. Овие другиве има другата енергија, го контролира телото што функционира, односно мозокот како информација ви добива. И тој, и таа го контролира. Значи има духовни, многу енергии има тие се. Не се тоа една духовна енергија, тие се, и по мое истражување се повеќе. Оти види, во оваа скулптура, сакав да кажам, тука се, во суштина, ова се работи за енергии, овдека дека имаме ние една, значи, енергија, мора, значи, овдека се работи конкретно за енергии, ама јас сум го ставил како електрична енергија, пошто најприхватливо е за луѓе. Значи, мора да се вклучи апаратот во енергија, во електричната енергија, за да функционира. Дали е тоа радио, дали е ова, дали е она, без разлика што е. Мора да влези во енергија за да функционира. Сѐ е така. Значи и човеков мора да има некаква енергија, затоа е ставено тука. Сум имал покана, да ви кажам право, и од други галерии. Не, пошто, знаете, јас сум таков и човекот, знаеш, кога ќе се врзам со некој и тука останува тоа. Не, со други не, исклучиво со, сметам дека е, еве, добро ви е галеријата, добро ви оди и мислам дека уште побаче оди сега.